Добар ден, почитувани, ова е најновата Телма амбуланта. Петочното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Голем дел од жените во менопауза се жалат на проблеми со мокрењето или пак со гениталните органи, како што се, например, честите уринарни инфекции, неволното испуштање урина при кашлање или пак кивање, или пак ургентната потреба да се испразни мочниот меур. Тука и сувоста на вагината што доведува до јадеж или пак спадот на матката. Бројни се урогениталните проблеми кај жените за време на менопаузата, кои што драматично го нарушуваат квалитетот на животот. Па има ли решение за нив? Ќе го запрашаме професор доктор Васил Илиев, специјалист гинеколог акушер, субспецијалист урогинеколог во клиничката болница Жан Митрев. Разговорот ќе го проследите по рекламниот блок, а секако почитувани ќе имате можност и вие да се вклучите со ваши прашања на денешната тема. За уринарните проблеми, но и гинеколошките промени кои што се случуваат кај жените за време на менопауза, денеска разговараме со професор доктор Васил Илиев, урогинеколог во клиничката болница Жан Митрев. Професоре, добро дојдовте во студиото на Телма. Добар ден и добро ве нашли. Професоре, зошто за време на менопаузата се случуваат толку драматични промени во гениталната регија и со мокрачните патишта кај жените? Да, значи, темата е многу широка, ама јас сакам да дам мало објаснување дека во суштина во целиот животен период мочниот меур кај жената е подложен на разни промени кои ги доживува, било да е тоа поврзано, како што викате, менопауза, значи со хормонската инсуфициенција или намалување на количината на хормоните, или со незината функција која има во животот како репродукција, како сексуален партнер и така натака. Значи, вака едноставна поделба да направиме на проблеми со мочниот меур кои што се пред менопауза и проблеми кои што се во текот или после менопауза. Во периодот пред менопауза најчесто се јавуваат проблеми со мочниот меур во смисол на цистити, во смисол на воспаленија, чести инфекции на мочниот меур кои што се поврзани со чистотата на вагиналниот секрет, многу често. Познато е во народот после сексуален однос потребат од цистит после секс, или така наречен посткоитален цистит, дури е опишан во литература. После тоа се даваат различни совети што да се направи после еден однос каде што треба да се иде као да се мокри, као сето тоа, али суштината лежи во одржувањето на квалитетното милје на вагиналната микрофлора. Тука бактерии, микроорганизми микроорганизмите кои што ја одржуваат здравата состојба на вагината. Значи во репродуктивен период имаме потреба и од бременоста, да речеме, кога напливот хормонски е толку висок и да предизвикува огилни вагинални секреции, али таа вагинална секреција пореметува стандардната микрофлора и тогаш се чести тие за среќа банални вагинални инфекции кои што исто така допринесуваат за таков проблем. Втора работа во репродуктивен период, кога постојат тумори, најчесто миоми на гениталните, односно на матката, кои што се наоѓаат на таква позиција, кои што вршат притисок врз мочниот меур, допринесуваат да често се мокри, односно често се празни мочниот меур, тоа па допринесува до намалување на капацитетот. Многу важен поента е дека мочниот меур е мускулен орган, претежно, а срцето е исто мускулен орган. Кога срцето се полни со крв, он веднаш се стега и испумпува крвта. Мочниот меур треба да прими количина на урина и да ја задржи до адекватен момент на празнење на адекватно хигиенски и социјално прифатливи места. Таа функција е обезбедена со многу сложен инервационен систем, кој што едниот е аутономен, тоа значи дека не е под војлева контрола наша. Само да ве потсетам, нели се раѓаме првата година, немаме контрола на мокрењето. Така е. Се воспоставува. Значи се воспоставуваат контролните центри кои што поминуваат од централниот мозок преку кичмената мождина до некои центри кои се наоѓаат и во карлицата. Ете, таја капацитет да сочува мокрача и да се полни, а да не се контрахира, односно да не се стегне, да не предизвика празнење, е фина регулација меѓу два аутономни, значи неконтролабилни од наша страна војни, не можеме војно да контролираме системи кои што го прават балансот. Со честите мокрења, тумори кои што притискаат, ја празнат бешиката, ја го намалуваат капацитетот и тоа се пациенти кои што имаат фреквентно уринирање без да имаат инфект, без да имаат цистит.
Втор момент многу важен кој што настанува во текот на репродуктивниот период, може да се наоѓаат тумори во малата карлица кои што го оддалечуваат, односно го рушат системот на контрола на сфинктерот на мочниот меур. И во тој случај се настануваат тие стресни моменти, кашлање, кивање, дури при сексуален однос, кога настанува така наречената стрес инконтиненција или подмочување при напор или при кивање, викаме и така натак. Уроинфекциите се многу неблагопријатни доколку не се излечат комплетно. Значи, епителот на мочниот меур има цили или вили кои што се имаат свое дно. Значи, тоа се како трепки, да речеме, вака сега да тоа замислат нашите гледачи. Кога не се исчисти комплетно уроинфекцијата, тие се остануваат на дното. И некомплетното празнење на мочниот меур, кое што може да настане поради разни причини, урината служи како храна на бактериите и тие полека пак се развиваат. Значи, голема грешка се дешава кога се третира една уроинфекција и потоа се осети пациентката подобро и прекине терапијата. Нели третманот и тоа е тоа без да се направи контрола. Значи, контролната уринокултура или микробиолошка анализа на урината би требала да каже има или нема и доколку има која количина. И не секоја количина на бактерии бара третман во текот на живот. Тоа е за овој репродуктивен период. Во менопауза настанува каренца, односно настанува голем пат на хормонскиот уплив, со тоа се намалува капацитетот на крвните садови да го искрануваат ткивото. Секој орган им мора да претрпи добра циркулација за да добие доволна количина на исхрана и оксигенација, односно кислороден допток. Со тоа се намалува самата одбранбена моќ на органот, во случајот на бешиката збориме на мочниот меур и на сите органи, нели таму што се, и подложноста за настанок на инфекција многу почесто. За жал, во тој период настануваат и други пропратни заболувања. Ја ќе спомнам, дијабетот е многу често во Македонија. Хронични заболувања, вистина многу на таа возраст. Кои што се многу подложни на чести уроинфекции. За жал, во тој период и други пореметувања доаѓаат до израз, како пореметување на позиција на органи или пролапси познати спад на органи. Значи, преку 80% спадот на генитални органи е пропратен со спад и на уринарниот систем или на дебелото црево, односно на завршниот дел од дебелото црево, наречен ректум. И во тие кондиции кога постојат се многу често јавуваат проблеми од аспект на уроинфекции, најчесто поради тоа што мочниот меур се спушта испод нивото на уретрата, уретра е изводниот мочен канал, и кога се празни, стално останува една количина на мокрача која што не е испразнета, урината останува внатре и таа служи како храна на бактерии за да се развие нова инфекција или да рецидивира старата инфекција. И поведете. Значи, естрогенот всушност има многу важна улога во овој период. Изузетно. Намалувањето ќе доведе до низа проблеми, но значи старењето како процес всушност доведува до сите овие проблеми кои што ги наведовте, но дали е тука можеби присутна и генетиката? Да. Доколку, да речеме, мајката, бабата страдале од ваков проблем, зголемен ли е ризикот? Значи, најчесто генетскиот запис предизвикува многу поран почеток на тоа недостаток на хормоните кои што настанува. Знаете, не е тоа како со нож пресечен, да има период на се вика перименопауза, кога настанува намалување на хормоните. Вовед во менопауза. Вовед во менопауза, ете така да го наречеме, кога има се уште, али не како што бил во текот на репродуктивниот период доволно количина на хормони. Али тоа може да трае различен период, кај подредени генетски состави има пациентки кои што и на 53 години имаат редовни мензис, значи имаат уште хормонски суплеи. И сега не е тука само важен хормон, многу се важни количината на рецептори во слузницата на матката и во гениталните органи, зашто хормоните женски и машки се стероидни хормони и тие хормони делуваат само доколку има рецептор самата клетка да го прочита хормонот, да речам така, вака да се разбереме. Иначе, ако нема рецептор, нема ефект. Тогаш присуството на естроген нема да има никаков ефект. Тој се елиминира преку урината и така натаму. А кажете ми, професоре, дали нивото на естроген влијае и врз составот на микрофлората во интимната регија кај жената? Многу. Се менува ли составот на бактериите што живеат всушност таму? Апсолутно се менува. Значи, количината на, ајде ги наречеме доброчудни, значи тие што допринесува за квалитета на микрофлора вагинална, се драстично намалува кога почнуваат тие атрофични промени, односно кога почнува таа недостаток доволен на хормони, односно на циркулацијата се намалува и почнува да се намалува дебелината на епителот на вагината, се намалуваат сите
функции кои што допринесувале за една здрава средина. Во тоа учествува стално и мочниот меур. Сакам да истакнам дека овој спуштање на мочниот меур е многу чест во тој период. И за уроинфекциите, доколку се задржиме сега само на нив, он е главен причинител за рецидивирање, односно повторување или хронично, или значи има пациентки, 3 години само се малтретирам со уроинфекции, никако да поминат. У суштина причина е тој спад на мочниот меур кој што не дозволува комплетно празнење, чувство на неиспразнетост. Како што реков, секој од овие генитални спадови, каде што учествува матката, вагината, мочниот меур, е пропратени со функционални пореметувања. Едно од тие функционални пореметувања е инконтиненцијата. Има различни типови на инконтиненција. Ние спомнавме веќе една таа стрес инконтиненцијата, таа е најчеста во вакви прилики. Така при кашлање, при кивање, при смеење, при напор. Да, кој што се градуира во 3 степени и пациентките за жал кај нас уште мислат дека тоа е нормално, жена што родила, влегла во перименопауза или во менопауза и треба да има таков проблем кој што го руши, буквално го руши квалитетот на живот. А за жал во тој период, се и почести и другите хронични заболувања, па така да ова што може многу едноставно да се и многу успешно со трајно решение да има, го трпат и живеат со сето тоа. За жал. За жал. Треба да се знае дека постои решение, ќе го појасните начинот на кој што тоа може да се среди. Само ќе ги поканиме професоре гледачите да се вклучат во денешната тема амбуланта. Почитувани од овој момент емисијата е контактна, сите прашања кои што се поврзани со темата на која што говориме се добре дојдени. Сакавте уште нешто да додадете, повелете. Да, има и друг тип на инконтиненција. Значи не е само овој стрес инконтиненција, има и инконтиненција каде пациентите имаат неодложлив нагон да идат да мократ. Значи тоа е така наречена ургентна или состојба кога во текот на ноќта се будат од сон, па мора да хитно стигне до тоалет. Често пати не стига до тоалет. Многу е често тоа кај рецидивирани, значи повторувани уроинфекции, кај диабетичари, кај тешки атрофични склеротични промени на урогениталниот систем, во англосаксонска литература има и урогенитален синдром, се вика тоа, сувоќа на вагината, каде што уретрата, односно изводниот канал на мочниот меур е во таков епител кој што не дозволува самоодбрана, него само мала инфекција може преку него да предизвика цистит. Значи, сувоста на вагината е во директна корелација всушност со одбрамената моќ на мочниот меур. На мочниот меур. Така да тоа малку сублимираме. Многу е важно да знаеме дека изводниот канал кај жената е околу 2,5 до 3 сантима. Значи, многу мал. Многу близко е, значи, мочниот меур е многу близко и многу лесно доаѓа во контакт со вагиналниот секрет. И првата третина е толерантно да некој учествува, али во втората и во третата третина од должината на изводниот канал, таму треба да е стерилно. Мокраштата треба да е стерилно. Тоа е здрава мочен меур. Пак ќе повторам. Значи, секоја инконтиненција, за стрес инконтиненција, која што го влажи пределот околу надворешните генитални органи, предизвикува до ерозија, до оштетување на кожата. Значи, со самото надразнување на кожата, незината одбрамена моќ се намалува. Кожата ни е покривка, али во исто време има и капацитет за самоодбрана, за заштита. Колку пати се десило да допирнете и да имате некоја инфекција и сама од себе ќе се таа елиминира. Секреција на лојните жлезди, секреција на потните жлезди се ремети. Така, но тука значи иритирана е кожата. Апсолутно, апсолутно. Од мочка, од урината, од мочта. Да, а да не збориме за оној друг социјално неприфатлив момент кога има мирис, кога има непријатно чувство и сето тоа. Така да па потоа користат дневни влошки, често менуваат. Кои што се синтетски материјал. И тоа создава дополнителен проблем. Апсолутно. Да. Токму тоа го прави дополнително проблемот. После тоа ќе се употребуваат различни, како да ги наречам, шампуни или тие средства за тоалета, за хигиена, некоја која што се популаризираат по реклами кои што не знаете што содржат и сето тоа треба да биде што минимализирано, барем во периодот кога имаме чувствителни моменти или делови кога не е решен ова со инконтиненцијата, сакам да кажам. Не е само инконтиненцијата, извинете, значи и пролапсот тука учествува. Ја ви спомнав дека преку 80% од споените уро и генитални проблеми се врзани меѓу себе. Многу ретко се дешава да постои изолиран спад само на мочниот меур или само изолиран спад на матката.
И нивното решение у суштина стално е комплексно. Треба да ги решите двете нивоа или трите нивоа. Ние ги имаме поделено во компартмани, викаме, во делови. Значи преден компартман тоа би била бешиката со вагиналниот зид преден, централен тоа би бил овој матката или материца, утерусот, така. И задниот е, нели, задниот зид на вагината со предниот зид на дебелото црево или на ректум. Тие се тие компартмани кои што треба синхроно да бидат решени и најчесто решението е вагинално, значи по вагинален пат. Најчесто. Значи влегувате вагинално за да го решите проблемот. Дури и мочниот миор го кривате на таков начин преку вагината? Да, најчесто вагинално се решава тоа. Како, на кој начин се прави рез, се влегува на таков начин? Да, се. Не, муабетот ми беше дали е сложено, професоре, како се извидува таа операција? Како да кажам дали е сложено кога го работам тоа? Да, добро, деликатно е затоа што треба да го точно подесите просторот каде што ќе влезете до зидот на мочниот меур. И треба да му возможите позиција која што му физиолошки припаѓа, да речем. Тоа е моментот кој што е пресуден у суштина. Исто и за утерусот, за матката збориме и во исти момент. Сега, за матката владееше едно време едно сталасна потреба да се комплетно извади матката кога постои пролапс на език. Кога има спад. Да се извади така наречена хистеректомија да се направи сето тоа. Во последен период се повеќе и во литературата се среќава потреба од евалуација на позицијата на делови на матката, не на целата матка како. Знаете, некогаш се дешава матката има грло, врат и тело. И грлото и вратот ќе бидат испаднати, телото си стои на своје место и ние тој кога беше тие таласи кога беа викаме да испадната е матката и одиме вадиме целата матка. Се повеќе и во литературата, дури јас имав прилика да реферирам на еден состанок, се прави принципијален пристап према делови од телото на матката, односно од целата матка. Зашто? Затоа што секогаш кога одени структури се добро позиционирани со природните своји сили, зашто сите органи во организмот наш или на нешто лежат, или се со нешто обесени, или да речем на нешто прикрепени. Тогаш не треба ние никогаш да ги тие елиминираме за да направиме вештачки поддршка. Него тие треба да ги сочуваме, а делот кој што е спаднат или испаднат треба да го таму да се интервенира. Да. Имаме гледачи кои што очекуваат вклучување во денешната емисија. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Дали се слушаме со првиот гледач во денешната Телма амбуланта? Ве слушаме, така? За докторот. Така, јас сум на 74 годишна возраст, на 63 години стапи во менопауза, во меѓувреме имав хистеректомија без овариектомија, значи поради дисплазија ПВУ, која хистопатолошки беше докажана. Сега, ови 2 месеци имам постојано уринарни инфекции, кои што преку уринокултура со антибиотици ги следвам. Меѓутоа, во меѓувреме, добив еден напад мозочен и мораше да се стави катетер. И пошто катетерот не е шокол, не можеше да оди како што треба, ми беше советувано дека не е далечена инфекцијата и треба да се земи урофак сушебена. Добро, дали се уште тука, па претпоставам прашањето е каков совет би добиле од докторот, од професорот за вашиот случај. Ви благодарам за вклучувањето во денешната Телма амбуланта. Професоре, оние кои што имаат одстранета матка често се жалат на проблеми со мокрењето, еве на чести уринарни инфекции. Зошто тоа се случува? Ја тоа сум го кажувал стално. Значи, калицата кај жената е широка и сите органи што во текот на животот, сите позиции, работа, што работиме, прават фокус на сили каде што делува токму на зидот на бешиката и на предниот зид на вагината. Во случајот кога не постои утерус, матката е извадена, нели, и тогаш се делува на бешиката. И веројатно кај оваа пациентка е дојдено до тоа да бешиката е изместена од својата позиција, е спуштена бешиката со други зборови и останува неиспразнета. И она останува како култура, да речем, како храна за бактерии кои што се повтараат и се множат. И често е тоа да после
После вадење на матката во целост доаѓа до спадот на вагиналните зидови, пропратено со спад на бешиката. Што би препорачале во ваков случај? Кај пациентка која што имала веќе мозочен удар, може да се интервенира? Да. Да? Да. Интервенцијата е вагинална, тие се најблагопријатни, најтрајни и најдобро толерирани од сите пациенти. Возрасти скоро и да не е била лимит возраста за такви односи, се работи најчесто со спинална анестезија, локална, значи аналгезија, односно обезболување тотално. И вагиналното решение е тука метод на избор, се разбира со тоа што ќе треба да се има предвид, точно да се знае кои бактерии се и да се тие исчистат и да се тоа реши. Доколку има... И затоа и катетерот не можеле да го елиминира. Поради тоа што е изместена... Да, логично е тоа. Матката многу едноставно. Спад. Да. Но доколку не се намести мочниот мејор во некоја нормална позиција, можат ли да се излекуваат овие уринарни инфекции? Бидејќи постојано ќе се задржува урина. Одговорот е и да и не. Вака, хронични инфекции кои што се често повторуваат, вие не знаете дали нема да пропагираат нагоре. Значи нема да загрузат и бубрезите? Да, токму тоа сакам да кажам. Има пациентки кои што имали тако неубав успех, односно настан. Односно немале убав успех во третманот на мошниот инфекција на мошниот мејор. Тоа е позната работа и затоа и треба тоа да се реши, дури препорачливо е да се реши во период од животот кога и други болести постојат и кога имунолошкиот самоодбранбениот систем е многу послаб. Онда во тие години и терапијата што се зема, ја нема тој ефект, го нема. Знаете која количина на препарати, речем антибиотици, не знам, антиоксиданси што се примаат во период на 65 години се ресорбираат. Тоа е оставено така на или со кои комбинации се земаат. Земате минерали, земате витамини или земате во вода растворливи витамини или во улје растворливи витамини. Сето тоа е така измешано и затоа треба да се води многу рачун барем за овие работи што се видливи. Кај нив се видливи. Самата пациентка често веќе имам топче. Доле ми испаѓа топче. И така тоа се многу успешно решава за среќа. Имаме уште еден гледач. Да го слушнеме прашањето. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте. Имате голем поздрав до вас и ќе ве молам едно прашање до професорот. Вака, јас сум 70 година возраст, вагинално сам добро уредна, имам сувост на матката, проблеми имам со стомакот доле ниско, ме боли стомакот и од време на време ме пече при мокрење и како од време на време имам некоја отока на надворешно. Па ќе ве молам докторот ако може да ми објасни што е проблемот и како може да се справам со тоа. Да немате некој подпрашање, професоре? Не, јасно да, е тоа. Јасно вие се. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програм. Исто така типични симптоми Пациентот има пролапс на матката и често пати тие пациенти имаат и некој тип на хернија, најчесто ингвинална. Значи, во препоните, препонска хернија, да го преведам. И тоа е тоа топче што се јавува веројатно на стомакот, што го вика, али тоа треба да се паралелно решат двете работи. Видете, пролапсите на гениталните и уринарниот систем се прогресивна работа, тоа се кила, тоа се хернија на генито-уринарниот систем. Исто како што е кила, не знам, на папакот, на препоните, на тие места и тие се и подземјаната тежа по секојдневниот живот. Често пати пропратена со обстипација, обстипација со запек. Запек, така. Проблем со празнење на цревата, цврста столица. Е така. Тие напони сите што се даваат секој во текот на животот допринесуваат до оваа слабост. Во тие години, нели 70 до прилика, рече госпожата, постои веројатно и одреден степен на атрофија. Сега тоа вака ние го збориме овде, дека би било пожелно да видам, нека повели, нека ќе погледаме, ќе направиме план што треба и како треба, доколку ја одговара и доколку сака да го реши, пошто има на две места. Често пати, ете тоа е генетика, слабите структури кои што ги држат органите попуштаат со текот на времето, посебно во менопауза, односно во постменопауза, и е последица на тие хернијаци на стомачниот зид, нели, препонски, централни, пролапси на матка, пролапси на бешика, дебело црево, хемороиди. Се тоа е поврзан склоп на слични, односно идентични корени на проблем.
Професоре, веќе спомнавте неколку пати дека пациентките треба да дојдат на преглед за да се види дали има некаков спад на матката, на мочниот меру и слично. Како се прави таа проценка? Што вклучува тој преглед? Дали доволно е со гинеколошки преглед? Можете ли со голо око веднаш да процените? Не, добро, правиме и тестови. Значи, почетен преглед е гинеколошки класичен преглед, нели? Се гледа спадот на матката, атрофија, да речеме, на вагината, сето тоа може да се забележи? Апсолутно, после се прават... Недостаток на естроген можете да видите врз основа на состојбата на слушницата? Да, промени се визуелни уште од надворешните генитални органи, се визуелни атрофични промени. Тек во самата апликација ние гледаме со тој инструмент што се вика спекулум, нели, се отвора вагината да се види грлото на матката и тогаш пациентката ќе прави еден напон за да напне или ќе се накашла или ќе направи онда сите позиции. И не само колку се спушта, него по кој редослед се спушта. Значи имаме, ви кажувам, 3 компартмани, 3 дела имаме кои што учествуваат во тоа. И тоа е многу важно за да се реши. Решението е обично по моделот на спуштање. Тоа што иде прво се решава, па второ, па трето и така натака. И во тој случај кога ќе тоа завршиме, онда за да откриеме и скриени моменти. Има скриени моменти, знаете, тоа настанува кога, да речеме, задниот зид на вагината е спуштен, во него навлегол предниот зид на ректум, на дебелото црево, и тој притиска на изводниот мочен канал кај жената. Изводниот мочен канал е толку краток и стално е колабиран, не стои тој отворен као канал, тој е нула и треба да се отвори кога мочниот меур се контрахира, да се празни. И малиот притисок од доле што доаѓа не му дозволува да се отвори и стално станува така наречена резидуална или урина недоиспразнета вака недоиспразнета, така да се разбереме. Во мочниот мир останува урина всушност одредена количина. Ете видите, тоа е еден пример каде што треба да се детектира тој скриен момент. И се работи со така наречени имаме инструменти, го ставаме инструментот, го потискаме тој што е пролабиран дел и онда тераме жената повторно се накашля и онда имаме реална слика. Исто го правиме со предниот зид. Онда, пошто решењето на се зборам за инконтиненцијата е со една мала интервенција, ја викаат операција, пошто е операцијна сала, иначе суштина интервенција, тоа трае 10 минути само. Непријатен е прегледот, болен е? Предпоставам дека тоа е едно од клучите прашања на оние кои што доаѓаат на преглед. Апсолутно тој не е болен преглед. Пошто решењето на инконтиненцијата, на стрес инконтиненцијата се врши со една интервенција многу благопријатна, трајна, тоа е многу важно. На предниот зид на вагината се прави само 7-8 мм мал отвор, невидлив за пациентката. И со специјални носачи се поставува лентовидна сфинктерна функција што треба да обалува. Тоа е структура која што останува вечно во организмот и го има функцијата на сфинктер. Но, за да се види тридимензионалниот однос на коскиниот и меснатиот, односно мускулниот дел на пелвис, на карлицата, тоа се прави еден преглед, каде што се зема пациентката, ја става ногата кај докторот и она лабаува тотално и се прави преглед на аркусите на пубичните коски и така натака. Сега да не идам во детали, тоа е многу... Така, но генерално не е ништо страшно, ниту е... Не е болно. Тоа е најважно. Апсолутно. Имаме гледачи кои што очекуваат да постават прашање во денешната емисија. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Повелете. Поздрав до екипата на телевизија Телма, поздрав до докторот. Сега јас сум загрижена. Така, ве слушаме? Ало? Да, ве слушаме. Вие сте загрижена за нешто? Да ни кажете загрижена зашто? Сум за тоа што у март месец сум правена операција од канцер на матка. Извадена ми е матката и јајниците. Во крајот на август имаше тешки болки на вагината и прегледана сум на ехо, на абдомен. Не ми е најдено некоја течност што останало, потоа бев на гинеколог и гинекологот во август месец на крајот ми најде дека има некоја течност што останата. И сега сум во тек на преглед на онкологија бев, па ме пратија на томографија со контрасти и сега во понеделникот пак ќе бидам на ехо на абдомен и загрижена сум за тоа што каква е таа течност. Не знам. Така, добро ви благодарам за вклучувањето во програма. Можете ли врз основа на ова што кажано? Поздрав до сите вас. Пријатно и до вас. Многу е тешко да се каже. Тешко да се каже вака од... Веројатно после сите овие испитувања ќе се извади дел од течноста
и ќе биде испратена на испитување како целуларно. Значи, клеточните се види елементи, веројатно и бактериски момент ќе направат и ќе се знае какво е. Ако се извадени матката и двата јајници, не знам дали е вадени жлезди, дали се вадени, не кажа госпожата. Може често пати кога се вадат лимфни жлезди, да остануваат лимфната течност всушност. Да, лимфна течност која што се собира во карлицата и доколку таа е без лоши клетки, е сасвим банална работа. Има пациентки кои што после ние викаме лимфаденектомија, прават и цисти на лимфните жлезди кои што имаат различна димензија. Јас скоро имав пациентка која што имаше околу 15 сантима голема циста, па чекаме да дојде да се реши, да се тоа извади и така натака. У принцип е важно да се течноста евалуира за клеточен содржај, да речем. Така. Тоа е клучното испитување што треба да се направи. Ќе вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Да, еве слушам дека се обидува да се вклучи гледачот. Добар ден за него. Не? Нема. Добро, во ред. Професоре, ние продолжуваме понатаму. Дали има одредени случаи кога се забележува спад на мочниот меур и неволно испуштање на урина, кога третирате со медикаментозна терапија? Дали одредени терапии со апчиња може да го решат проблемот? Да, токму ова вторијата група на проблеми, инконтиненција, така наречената ургентна инконтиненција, се третира со медикаменти. Рековме дека ургентна инконтиненција, што значи тоа? Мочниот меур прави неконтролирана контракција и неодложно празнење. Значи, неодложно празнење. Тоа се пациенти кои што не можат да излезат од дома, затоа што се плашат дека ќе дојде во текот на патувањето од дома до објектот А, од А до Б точката, ќе имаат потреба да уринираат и они да стално со влошки. И тоа неодложно е последица на таа десинхронизација на предмалку што зборував на инервационите моменти, овие што контролираат, да речам, нервен автономен, односно систем нервен кој што ние не го контролираме. И нивната синхронизација на функција најчесто ја правиме со медикаменти и тоа е многу успешно доколку претходно нели нормално елиминираме уроинфекција. Тоа мораме да го елиминираме. Значи напред се елиминира да не е некоја бактерија како причинител за проблемот. А потоа се пристапува кон оваа терапија. Оваа терапија е успешна, апсолутно имаме на пазар сега и веќе четврта генерација на медикаменти токму за тоа. Ќе ги вклучиме гледачите кои што очекуваат да постават прашање денеска, секогаш им даваме предност. Добар ден. Ало? Ве слушаме во програма, сте поведете. Ало, добар ден. Добар ден. Го слушам внимателно професорот и следам дека порано се правеле овие вагинални интервенции за пролапс на утерус, комплетно со вадење на утерус, а сега со делумно вадење. Па моето прашање е следно. Дали е поголема веројатноста да дојде до инконтиненција кај оние што сосема изваден матката? Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Многу интересно прашање. Ова е многу интересно прашање. Значи, до стрес инконтиненција, веројатно на тоа се однесува, до тој тип на инконтиненција, многу зависи да кога се вади било целата матка, било дело матката, во каква кондиција е мочниот меур. Значи, дали он учествува во спадот или не учествува. Најчесто учествува. И неговата реконструкција е стално пропратена со поддршка на неговата сфинктерна функција. Таа поддршка на неговата сфинктерна функција е на различни начини во литературата, ако општата литература светска постојат над 119 модалитети на интервенции, али да речам, трансвагиналниот пат е најзастапен на решавање на овој проблем. И токму тие две моменти кои што учествуваат во одлуката за решавање се разликуваат. Едниот група на интервенции, значи, знаете што, секоја интервенција нема само еден пристап, него е секоја 3 во 1, 4 во 1, како вие кафињата што ги имаат спремно. Значи, имате повеќе кораци да направите и едниот од тие кораци е правење на ставање на фасција. Фасција, како би го превел ја тоа, на жила што постои унатре во самата паравезикална, значи поред бешиката што постои, се употребува и се сошива под бешиката и таа треба да врши функција на сфинктерна функција да врши. А другиот модел е ова што предмалку зборував, ова трака која што е полисинтетска, макропорна,
не е аутоимуно неутрална, која што се пласира и која што денеска се смета за златен стандард во решавањето на таа инконтиненција. Од моментот кога се вади матката, зависи која интервенција е применета. Втората е многу подобра од првата што ја опишав сега. Така. А иначе прашањето е многу добро кога е поголема веројатност. Па веројатно кога ќе се извади целата матка, доколку се сите тие структури што се околу неа што ја држале телото на матка бидат пресечени и останати како патралци, како остатоци од структури останати. Оти кога нема мислам да не се разбереме погрешно, некогаш и телото на матката е испаднато. Тоа кога се работи за тотален пролапс. Онда нема избор тука, ќе го извадите, али кога не се работи за тотален пролапс, тоа е јас во Марибор зборев за тоа, ама сега има баш идната недела идам во Италија, има еден конгрес европски на оваа работа и таму има 3-4 установи, не труда, него установи, 3 установи реферираат токму за оваа проблематика. Знаете како во искуството учи и ги менуваме ставовите што е подобро, доколку условите се исполнат. Така. Значи треба да имате кондиции кога може да примените овој став и кондиции кога примените друг став. Тоа се основи. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало. Ве слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав и да вас и до докторот. Вака ме интересира, искрено, пред 7 години исто сум оперирана како претходната гледачка што се јави од карцином на матка. Изадени лимфи, јајници, матка, се комплет. Меѓутоа, прашањето ми е, дали постои почести уринарни инфекции од кога е случена операцијата? Ме интересира дали може, дали има метода, пошто сум слушала и читам нон-стоп на интернет, за подкревање на матката, бидејќи тоа се случува бидејќи матката е спуштена и неконтролирано мокрење, прекивање, кашлање и такви работи. А мислите на мочиот мејор, ако добро ве разбрав? Да. Сега малку сум збунет. Значи од страната матката и јајниците, но сега ви интересира дали после од страната матка поради карцином постои начин да се подкрене мочниот мејор за тие неконтролирани. Така, бидејќи страдате и од чести уринарни инфекции. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програмата. Ви благодарам и на вас. Поздрав. Поздрав, пријатно. Не знаеме каква операција е направена за малигномот. Ако е радикална операција направена за малигномот, бешиката во тој случај трпела голема дисторзија. Таа мора многу да се спушти, да се изработи околното ткиво и потоа треба да се донекаде врати. Или во случајот кога е радикална немате баш многу структури на кои што можете да ја вратите. Ако е правена обична кистеректомија, пак се додржува тоа, али многу помал дисторзија момент го има. Во секој случај може, ние пред малку зборевме дека радикалната операција е правена трансабдоминално, ова решение би било трансвагинално. Така. Да, бешиката може да се врати на свое место, само што овој неконтролирано мокрење беше спомнато, треба да видиме за кој тип на инконтиненција се работи. Да се процени типот на инконтиненција, па потоа да се бара начин на решение. Често пати, тоа не го спомнавме, често пати се мешани типови, постати двата, комбинирани. И стрес континенција и ургентна. Да. Преку 70% кој ќе го решите сфинктерната инконтиненција, стрес инконтиненција, кој ќе решите, се подобрува и ургентната инконтиненција. Така. Причина се мисли, немаме дефинитивно, се мисли дека истите инервациона структура што праќа импулси за ургентната инконтиненција учествува во неволната функција и на сфинктерот. И сфинктерот кога му даете капацитет да функционира, има фидбек, се вика тоа, повратен ефект врз функцијата на ова. Така да многу често тие што имаат мешана, ние го решаваме со сфинктер, со ова интервенција што ви кажувам, тоа TVT се вика, кратенка е тоа. И потоа ќе видиме, доколку се реши и ургентната инконтиненција, нема потреба, али ако има потреба, onda додавам таа терапија што спомнав, нели има сега препарати медикаментози кои што успешно контролираат. Значи потребно да се направи преглед за да се направи конкретна проценка и да се даде совет што понатаму. Во секој случај. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Ова да ме уклучите, важно ми е. Секако во програма сте, господје, ве слушаме. Ја слушнавме гледачката. Добар ден.
Ало, добар ден. Добар ден, ве слушаме, повелете. Ве слушаме, само намалите го тонот на телевизорот. Најдобро сосема исклучете го, за да можете флуентно да разговарате со нас и да го поставите прашањето. И разговараат уште. Бидејќи вие вклучен телевизорот, затоа не можете да не следите. Следите го разговорот во слушалката. Ало, добар ден. Повелете. Ево уште една можда за гледачката, јас ќе ве замолам намалете го тонот на телевизорот. Бидејќи спомена дека е многу важно да го постави прашањето, затоа и даваме трета можност да се вклучи. Добар ден. Сепак не успеа, нека и објаснат, имаме уште 3 минути до крајот на емисијата, од режија доколку се би повторно гледачката на каков начин треба да се вклучи во програма. Докторе, со колкава успешно се решаваат овие проблеми откако ќе се направи хируршка интервенција? Може ли да се повтори проблемот? Теоретски да, али не ист. Никогаш ист. Значи вака, ај вака да ги поделиме работите. За стрес инконтиненцијата со овој златен стандард TVT операцијата што се изведува, процентот општ, значи на ниво на нашава држава, на мојата институција, на Македонија, ако сакате, е над 90%, 5 годишен успех. На светско ниво е 89,6%. Тоа го знам пошто е на европско ниво, би рекол. Значи ние сме тука со тоа. Тука сме, така. Пролапсот многу зависи потоа од моделот на живот. Значи, моделот на живот е пресуден за сите целокупното здравје, а исто и за гениталниот, да речам, статиката на гениталните систем. Тоа значи физичка активност? Не, тоа значи исхрана, дебелина, одржавање на телесна тежина. Модел на исхрана, водење рачун да се нема обстипација, да се нема запек да се нема. Нормално празнење на цревата. Нормално празнење на цревата да има. Се вкупниот пристап на здрава храна не се состои само во слабење. Јас сум секој слабена, па не знам, нема да имам такво нешто. Моделот на вежбање кај пациенти што се оперирани, знаете, овие луѓе што работат со физички напор, они знаат како да подигнат теверет. Најчесто ги виткаат колената, ги исправат колената, никош не ја виткаат лумбал... Кичмата, што би рекле ние, грбот. Да, лумбалниот дел од кичмата, никогаш не го виткаат. Рамената, рацете стално кој свитка колената, ги исправаат колената и после те краците доаѓаат. Значи, овој дел овде дека се чува. Тоа е модел кој што ме праша дали можам да вежбам. Па да, може да вежбаат сигурно, ама треба да вежбаат со даден напаствија. Дајте, не се постига ништо во тој поглед со брзање. А оние што сакаат да го спречат слабењето на карличното дно, можат ли да применуваат, да речеме, некаква физикална терапија со струја, па сега има некои инекции со колаген кои што се аплицираат во тој дел за да се зацврсти структурата и слично? Колагенот трае до 6 месеци, толку му е, тој ресорбира, односно распаѓа. Каде год, да. Имав ја прилика да... Имаше една компанија донесе такви колагени, као да ги ставиме на пробно, и ги ставаше еден колега, ја бев присатен, не ги ставав јас. И тие, во самата компанија, во самото упатство пишува дека неговиот ефект ќе биде 6 месеци. Онда имате момент на така наречени, знаете, кегелови вежби се многу популарни, тоа е многу добро да се прави, ама тоа се прави цел живот. Тоа се прави од пред да се иде на породување. Јас овде сум, не овде кога сум спомнал, во другите култури девојчињата идат на трбушни плес. Идат на трбушни плес заради развој на женственоста. А женственоста се развива со развој на ситните мускули што не ги гледате, кои што се во карлицата и околу карлицата. А токму тој плес ги прави тоа. Нашиве девојчиња одат на балет, ја колку што знам. Не сум сигурен, ама веројатно одат на балет, така слушам од мои... Делото некој што одат на некакви танци има. Да. Сега хип-хоп и слично, но не е ставен фокусот всушност на тој момент, на тој дел од мускулатурата. Токму така. И белата раса има слаба генетика во однос на
на таа мускулатура што е карлична мускулатура и онда ситни мускули кои што постојат во тој регион. И тука треба да се обрне големо внимание. Така да кегелове вежби, што да скратам, се добри, треба да ги прават, ама тоа се прави цел живот. Од предбременост, што се прави но и се нема прави. штета и доколку почат да ги прават жените на која била возраст. Ако ќе почнат пациентки што веќе имаат пролапс или инконтиненција, не може да се очекува ефект. Ако е многу мал тип на инконтиненција или оказионален, тоа значи повремено. Може нешто да се постигне, али чим стане втори, трет степен, тоа тука веќе кегеловите вежби може само да допринесат. Знаете што кегеловите вежби се исто важни и за циркулацијата во карлицата. Подобруваат за намалување на степено на трофични промени, да речем. Подобруваат сексуален живот. Се. Тоа е Значи, добро, да се практикуваат, работа, да се сите млади да ги практикуваат. Треба стално да се работи. Не може да се работи сега 3-4 месеци ќе право. И толку. За се треба истреност и за се треба влог. Апсолутно. Во здравјето треба да се вложи. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта. Повторно уште една интересна емисија. Остана бројни работи не дообјаснети, но ете за циститисот, можеби ќе направиме уште една цела емисија. Имаме материјал колку треба. Така, секако. Ви благодарам уште една за гостувањето. Почитувани, ова беше уште една емисија реализирана во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте.